И повестите и ова утро продолжуваме со анализата на колегата Дејан Андоновиќ. Ќе одиме со ред со сите случувања во регионот и во светот кои што не ги опфативме во вестите. Добре дојде уште еднаш во Слободен печат. Добро ви најдов. Да започнеме со она што е најблиску, Србија, прегласување на изборите. Од полног започна и изборниот молк во Србија. Што се очекува кај северниот сосед? Па се најде под притисок актуелната власт и самиот председател на Србија Александар Вучич како резултат на обвинувањата на опозицијата дека има, нели, како и секогаш, некакви недоследности, лажирање на избори, носење на луѓе од други места, прегласување и сето тоа. Ова прегласување е како резултат на некои неправилности кои беа воочени, но ми се чини, тоа барем е мој впечаток, дека е малку и флексибилност на актуелната владечка гарнитура со цел да го смири, да ги смири овие тензии кои се направи изминативе денови, но и под притисок на меѓународната заедница која не го укори Вучич и актуелното раководство, но побара, нели, да се земат во предвид некои работи кои држат, а што ги бара опозицијата, а опозицијата бара да победи. Е, сега работата е што и покрај заложбите и сите овие организации се знае дека рейтингот на владеачката гарнитура во Србија е голем. Ми се чини дека опозицијата тука бара сега некаков компромис да успее барем Белград да го освои, бидејќи ако го освои Белград, тоа ќе биде голема предност за овие опозициони партии. Сега, од друга страна, опозицијата во Србија е доста разединета, едната и другата опозиција не се кохезивни, не се заедно, едната повеќе гравитира кон власта од аспект на заштитата на националните интереси, додека другата опозиција или шарена револуција или нешто што веќе сме го виделе, гледа некако друго за политиката. Ќе видиме што ќе биде, но според мое некое размислување, мислам дека и на овие повторени, значи прегласување, овие не се повторени избори, туку се прегласување на одредени спорни гласачки места и во, нели, и на парламентарно и на општина, локално ниво, се очекува повторно да има победа на владеачката гарнитура, со тоа што можеби опозицијата некаде сепак ќе успе да земе место. Се бара уште една шанса. Но мене ми се чини дека нема да се смени сликата, зборувам од аспект на избори. Дали оваа опозиција ќе добие ветер во грб после се во ова и ќе продолжи или ќе се обиде да направи некаква улична револуција, ќе видиме. И покрај тоа што проценките се, и затоа ми се чини дека власта во Србија им дозволи малку да се намали тензијата, се пофлексибилни, бидејќи еве ги доаѓаат новогодишните празници, потоа доаѓа, нели, Божик, па Стара Нова, која традиционално ја слават во Србија, тоа е Српската Нова година, така наречена. Па потоа одат Водици и така тоа. Ми се чини дека ќе се намали енергијата и мотивацијата на овие луѓе што се на улица, бидејќи конечно на сите им треба мир. Ќе видиме, се разбира. Србија и српското раководство обвинија мешање на странски разузнавачки служби, обвинија некои работи од соседството, тоа веќе го зборував. Од друга страна, Вучич прилично уверливо вчера рече, ајде нека кажат што е, па да им кажам ја што се подготвувал изминатиот период, што се толкува дека сепак добил некакви тој разузнавачки информации, а тоа бевме сведоци, тој самиот не криеше првиот ден по изборите и по протестите, отида во руската амбасада да се види со рускиот амбасадор, кој му даде некаква папка со нешто, па сега не знаеме што има. Се подгреа спекулациите дека се можеби некакви разговори, разузнавачки информации, но морам да кажам дека Вучич, освен тоа што се сретна со... Некако успеа, и тоа малку се зборува тука и у Србија малце повеќе, дека тој сепак успеа и со рускиот амбасадор и со американскиот амбасадор да направи и став околу себе ова. Значи, не беше спротиставен со Западот, а не беше ни со Русија. Така да ми се чини дека Вучич ја има поддршката политичка, а со тоа и неговата, и со тоа владеачката структура од која он произлегува. Од друга страна, ми се чини дека ова е само еден гнев кој е нормален, кој губи, има право да се лути. Така да, ќе видиме што ќе биде, но
работата сега на опозицијата е дали успеа да го начне ова власт на Српската напредна странка и Вучич, која трае повеќе од 10 години. Може би тоа е сега главниот дневен цил, бидејќи они се свесни дека не можат ниту влада да направат. Е, сега, дали ќе имат градоначалник, не верувам и тоа. Се чини дека твоите анализи, Андоновик, се потврдуваат секогаш дека се добри. Уште пред известно време зборуваше за вмешувањето на Хезболах, дека стравуваме од тоа и се повеќе и повеќе се потврдува тоа што уште пред па повеќе од десетина дена во ова студио го зборувавме. Па, логично беше, бидејќи Хамас и Хезболах, иако може би не се иста организација, сепак имат иста цел. Мојот непријател и твој непријател, значи ние сме пријатели. Тоа е отприлика. Така би звучала нивната соработка. Кога започна копнената офанзива во Газа, светските аналитичари и самите аналитичари во Израел и војните стратези стравуваат да не се отвори нов фронт од Хезболах. И тука имаше некакви престрелки, но тоа не беше отворен фронт. Сега, после толку денови, сега самиот Израел сака да испровоцира и со Либански Хезболах да влезе во конфликт. Кои се проценките? Колка ви се капацитетите? И што сакат да добијат со тоа? Израелците, јас не знам. Тие треба, според некоја логика, да бидат срекни што тој фронт се уште не е активиран, за да не се раздвојат на две страни, бидејќи логично е ако се фокусира на една страна, прво неа да ја средиш, како што тоа Наполеон го правеше некогаш во историјата, раздвоји ги, па прво едните, па другите. Сега он од друга страна некако Израел како да сака да испровоцира уште еден фронт. Кој е пресметката, не знам, не сум воен стратег, далеку од политички, но ми се чини дека Израел како да сака комплетна војна да направи, комплетно да ги реши работите во исто време. Што според мене може би мало преценување, ако се земе во предвид дека самиот Израел мака мачи со оваа војна во Газа. И покрај ови извештаи дека ја копнената офанзива била ваква, била таква, една сигурно тоа го зборуваме секој ден. Регуларна копнена армија и формација тешко може да се бори во урбани средини, особено со луѓе кои не се војници. Значи, тие во Хезболах не се воена, не се армија, не се војска, туку се борат. Герилски, партизански или терористички, ќе го наречеме, а тоа е во цивилка, се од негде ќе излетат, ќе фрлат бомба, ќе избегат. Овие војници се сите, се знае кој е војник и се видливи, и покрај тенкови, артилерија и сето тоа во урбани средини многу малку може да помогне. Еве, тие каже информацијата дека представникот за Европа визија загинал. И тоа се све информации кои за израелското општество се веројатно многу полни, бидејќи гинат палестинци, но гинат израелци. На крајот на денот и тие мајки на тие загинати војници ќе излезат на улица и ќе кажат да се запре војната, бидејќи на крајот на денот животот е највредното нешто што може да го има еден човек, нели? Или сите ние, животот без живот џабе е се. Така да војната се проширува и може би тука ја гледам изјавата на Нетанјаху дека оваа војна ќе трае долго. Што има пресметката, не знам, но ако продолжат овака со хутите во Јемен, со проирански Хезболах, во Сирија и во Ирак се стрелаат некои цели, произлегува дека следната фаза ќе биде директен судир со Иран, што одамна се стравува дека може да дојде, а Иран е веќе сериозна држава која ако дојде Израел во и директен судир со неа ќе биде тешко било што да се направи и покрај помошта на Соединетите Американски држави, бидејќи па Иран сега има поддршка од Русија во овие околности со војната во Украина, така да ние сме на чекор кон една поголема војна која и како може да се прошири. На сметката на Украина пристигнаа 250 милиони долари помош од Соединетите Американски држави. Да, но тоа е таа помош која беше претходно изгласана пред републиканците да ја блокираат онаа транша од не знам 40 милиарди долари. Како беше веќе? Не знам, тоа се толку големи бројки што се абстрактни за нас. Се чинили дека присуството на Зеленски во Америка не беше залудно? Ова беше одобрено уште пред тоа да оди, но ова е крајот.
После ова републиканците ја дигнаа завесата. Овие пари се недоволни за плановите кои ги има Украина или се недоволни за временски рок колку треба да издржи Украина. Ние бевме сведоци завчера како тие успеа да го нападнат, да нападнат едно пристаниште борбено во на Крим. Бевме сведоци како беше оштетен уште еден голем борбен брод на руската морнарица и тоа е во ред. Но се прекјутаа во западните медиуми уривањето на 2F-16 на украинското воено воздухоплопство и ова што се случува во районот на Маринка, каде што вчера го коментиравме, е голем удар за украинската одбрана во тој дел. Тие таму од 2014-та става структури на борбени групи, фортификации, сето тој, тоа беше страшно упориште на украинската армија и со паѓањето на Маринка, сега се оди кон така наречениот град Авдеевка, кој е многу стратешки важен и со тоа целиот Донбас ќе биде комплетно присоединет кон Русија и ќе бидат разбркани, односно потиснати украинските сили, а според некои геостратези, барем ја колку што успеав да прочитам, бидејќи и не сум геостратег, а со тоа се отвара и патот кон Киев, што и текако ќе има проблем за Украина, бидејќи украинската одбрана ќе мора потоа да се фокусира да го брани главниот град. Не знаеме како ќе биде, гледаме судир помеѓу, повторно ќе кажам, началникот на генералштабот Залужни и Зеленски, имат различни толкувања, различно гледање на работите. Залужни е попрагматичен војник кој знае што се случува на теренот и многу пореално ги гледа работите наспроти Зеленски, кој е сепак само еден политичар, а во овакви услови популист, каде што вели дека ова ќе биде и она ќе биде, а мака мачат и со регрутација и со нови свежи сили. Е сега, имаш проблем со регрутација, губиш одредени точки како што е ова и не ти одобруваат доволно финансиски средства поддржувачите. Мене ми се чини дека Украина не се гледа баш добро светло и епилог и веројатно, повторно ќе кажам, далеку зад очите на јавноста, зад кулисите големите сили веројатно веќе се на маса и расправаат за судбината на помалите држави и народи, во случајот тоа е и покрито што е голема Украина, сепак е мала за нив. Да, за нив е мала, ни останува. Благодарам што и утринава беше заедно со нас. Утре повторно се гледаме за последен пат оваа година. Да, се надевам дека утре ќе имаме некакви довогодишни вести, нема да ги имаме овие работи што ги гледаме секојдневно, но за жал еве оваа година ми се чини е прва после многу многу години што војните трајат и нема ни м од мир, ни малку да има стопирање, да земам душа и они, а и ние со нив што известуваме. Да, благодарам уште еднаш Андоновик што и утринава беше дел од Слободен печат. Секој утро имате можност и прилика да го гледате веднаш повестите колегата Андоновик со неговите анализи. А во продолжение на Слободен печат го пречакуваме нашиот прв гостин за денеска, поточно мојот колега Дејан Србиновски ќе го пречака професорот Методи Хаджијанев. Останете со нивниот разговор.